Дерби на дното од Првата македонска фудбалска лига. 12-то пласираниот 11 Октомври, последниот тим на табелата во елитното друштво, го дочекува својот директен конкурент за опстанок, тимот на Турново, од кого во првиот дел од сезоната во оној прв круг загуби со минимални 1-0. Апостоловски сега предолго упатена топка од Вилјановски, убав удар на Вилјановски. Димовски исфрла во корнер. Шеста минута од натпреварот. Димитриовски, невнимателна сега одбраната на Турново. Еве шанса. Е, што промаши сега од само 5 метри Мојсовски. Сите играчи таму на пеналтикот, на фрлање. Гешовски ќе успее ли конечно? Сепак не. Ова е во средината за Ташев. И еве сега голема можност за екипата на Турново, меѓутоа во офсајд Ковачев. Да, во право е главниот судија Крстевски, 35-та минута. Тошевски ќе нафрли. На прва статива. Невнимание на гостинската одбрана. Филип Мирчевски не успева да стигне. Гешовски. Удар, меѓутоа нема ни топка надвор од теренот. Продолжува акцијата. Тошевски. Центар шут високо. Таму на спротивната страна за Велјановски. И ќе има ли гол конечно? Не, Димовски. Продолжува мешаницата и конечно гол. Конечно гол за водство. 1-0. 53-та минута, 52-ра минута од натпреварот. Апостоловски, упатена топка за Гешовски. Гешовски влегува во казнениот простор. Гешовски, удар по земја и Димовски исфрла во корнер. Центар шут од Тошевски, убав центар шут, меѓутоа пенал, еве ситуација во рака, со рака таму ја прифати топката Петров, поточно ја исфрли надвор од казнениот простор и еве во Гешовски има можност да постигне повторно два гола на еден натпревар. Кој ќе биде поуспешен? Дава знак Крстевски, Гешовски и одбрани Димовски. Одбрана на Стојан Димовски и останува 1 спрема 0. Осумката Лазаревски. Тој се мести на удар. И одлично, меѓутоа, покрај стативата завршува овој удар. Велјановски греши, Суле Велјановски, удар и 2-0. Еве како се исплаќа упорноста. 92-ра минута, 2-0. Грешка на одбраната на Турново, комплетната одбрана на Турновци сега беше само гледач во оваа ситуација. Велјановски, 2-0. Во 92-рата минута, каква грешка направи сега, несмасно реагираше таму последниот човек во одбраната на гостите, Петров. Еве нов обид и топка над пречката. И во овој момент крај на средбата, значи во последниот дел од 15-тото првенствено коло на Градски во Прилеп, 11 Октомври, Турново 2-0, полувреме 0-0, стрелци на головите, Гешовски 52-ра и Велјановски 90-та минута. Нашите играчи сакаа победата и го докажаа тоа и на теренот. Имавме игра, имавме желба да победиме. Јас сум пресреќен, му честитам на моите играчи, како што кажав, ги исполнија сите задачи поставени, имаше борба на секој дел од теренот. Така да, ете, видовте, имам гол предност, не искористиме пенал, али сепак не отстапувавме да постигнеме уште еден, за да биде, овај, победата осигурана, бидејќи знаете дека еден гол е секогаш малце. Уште еднаш благодарам на играчите и на публиката која не поддржуваше и стално велам дека е 12 играч.